Во селото Лесново, во близина на Лесновскиот манастир, Општинската организација на Црвен крст Кочани спроведе успешна теренска крводарителска акција, која што е во согласност со годишниот план на Општинската организација за спроведување на крводарителски акции. На акцијата даруваа 26 крводарители. Оваа активност е прва активност после долг период кога се организираат вакви теренски акции. Самата акција започна во 8:30 и траеше до 13 часот. Би сакала да им се заблагодарам на сите крводарители кои зема учество на оваа акција. Коцева додаде дека на 28 овој месец, односно последниот четврток од месецот, Општинската организација на Црвен крст ќе спроведе уште една крводарителска акција како дел од редовните акции согласно годишниот план за крводарување, која што ќе се реализира од 8:30 до 15 часот. Така што Црвениот крст ги покануваат сите оние кои сакаат да спасат човечки живот, да дојдат во просториите на Црвениот крст и да ја даруваат скапоцената течност.